На нашата сина планета постојат илјадници прекрасни места што само Бог можел да ги создаде. За нив може да се раскажуваат безброј приказни, но секоја од нив ќе биде недораскажана, доколку во таа ризница на убавини не биде вклучено магичното Охридско езеро. Колку што е длабоко и можеби повеќе од тоа, Охридското езеро, македонскиот небрусен син диамант, крие големи тајни во себе. Што има во неговата длабочина? Знаат научниците, биолозите, нуркачите. Тоа со деценија нивен интерес. Езерото е непресушен извор за нивната истражувачка работа, во која има за секого по нешто. Но пастрмката е на пиедесталот. Таа е првата асоциација за ова милениумско старо езеро. Биолошки велат исчезнува. Социолошки пастрмката се уште е бренд и феномен. Каде се раѓа? Каде и како живее? Со што се храни, оплодува? И ако не заврши на нечија трпеза, каква е незината судбина? Ова се прашањата на кои треба да одговори оваа сторија за неа. Ендемичната пастрмка не е ни свесна што значи таа за езерото. Само горделиво живее во својот свет, во кој на прсти може да се избројат луѓето кои допреле и биле гости во незиниот отворен и син дом. Во длабочините на древното езеро, каде што тишината ја нарушува само здивот на нуркачот и илјадниците меурчиња кои се распрснуваат во бистрата вода. Секоја година, за време на мрестот на Охридската пастрмка, се одвива овој ритуал. По 3 децении нуркање во, како што го нарекуваат, единствениот природен резерват во Европа, без да го наруши спокојот на пастрмките кои елегантно ја параат езерската вода, Милутин Секуловски Миќо не само што им се доближи, туку започна несекојдневна дружба со нив. Не бере се домашни миленичиња. Супер, значи ќе направиме уште едно нуркање, така? Правиме како. Вака. Значи вечерва исто, знаете процедура во главном како оди. Ќе одиме на снимање на мресна Охридска пастрмка. Ќе одиме максимум на длабочина од 15 метри. Јован, ако можи, денес да оземиш подводниот апарат и додека е осветлувањето под вода, тогаш да правиш фотографии без оглед што имаш блиц. Ќе направиме многу подобри фотографии. Од лева, од лева страна. Позиционирам. Ти гледај однапред некаде, ама да не си пред пастрмките. Значи однапред можеш и одозгора малку да правиш фотографии. Да сум поблиску до Јован или подалеку со осветлување во. Да не сметаш во снимање и фотографирање. Во кадр. Сам ќе видиш како сме ние позиционирани.
Сигурни назвав. Супер, браво, одлично. Да. Моето 30 годишно искуство во нуркањето ми овозможи да се запознам со подводниот свет во Охридското езеро или животната заедница во Охридското езеро. Но како мистерија ми остана Охридската пастрмка. Охридската пастрмка до сега не можеше никој да ја сними во природен амбиент на мрестење. Затоа, имајќи во предвид дека таа се мрести во зимскиот период, јануари и февруари месец, јас реков да влезам навечер и да направам некоја подводна фотографија и снимање и да видам како Охридската пастрмка се однесува под вода. Влегов една вечер и за чудо пастрмките беа поблиску покрај мене. На самото испуштање на воздух под вода веќе почна да се разбегунува настрана. Заклучив дека буката од меурите, од воздухот кој го испуштаме, ја плаша таа пастрмка. Иако е мирна во тој период, секако јас се доближив до нив и почна еден несекојдневен танц со нив. И замислите една вечер, пастрмка, поголемка пастрмка, се доближи толку покрај мене, да јас почнав со неја да си играм. И секоја вечер така се дружевне со таа пастрмка, да на крај таа елеганција која гледате пастрмката под вода, таа кралица под вода, дојде покрај мене, го извадив регулаторот и на крај заврши со еден бакнеж под вода. Во своите пазуби, едно од најстарите езера во светот крие богата флора и фауна, вистински рај за љубителите на природата и неодолив бисер за научниците и авантуристите. Охридското езеро, кое што е старо повеќе од 1.900.000 години според најновите испитувања, представува еден екосистем во кој што се засолнети одредени форми на живот кои што живееле уште од времето на Терцијер, пред настанувањето на самото езеро. Во тогашните моменти на настанување на езерото се населува со жив свет кој што бил присутен во сладките води во околните балкански предели. Меѓу нив е и самата охридска пастрмка и
занезе може да се рече дека присутна во езерото од самото негово настанување. Според тоа, староста на пастрмката се поистоветува со староста на езерото, на она која што денес е позната како Охридска пастрмка. Инаку знаеме дека пастрмките се доста пластични, односно можат да менуваат својата форма, но секогаш се менува формата или обликот во зависност од пределот каде што живее и од начинот на кој што таа се искранува. Таа живее во отворените пелагиални води на езерото, значи во езерската шир, на длабочини под 20 метра, во студените води под 12 целзиусови степени. Тоа е утврдено во повеќе наврати, како преку лов, така и преку следење со сонари, но исто така може да се каже дека самата пастрмка е доста различна по форма помеѓу себе и за лаик кој што е неупатен во самото тоа, во ихтиологијата или во науката за риби, може да се каже дека некој ќе помисли дека во езерото живеат над 20 видови, но сепак станува збор за еден вид кој што е толку распространет низ езерото, каде што дури според секоја локација може да имаме различни негови форми и изгледи. По однос на нејзината исхрана, таа се храни претежно со планктонски ракчиња и тоа најинтензивно во летниот период, кога и тој планктон е најзастапен во самото езеро. Тогаш нејзиното месо е црвено, бидејќи планктончината во себе содржа црвен пигмент, а во земскиот период, кога таа не се исхранува, месото станува бело. Езерската кралица, како што ја нарекуваат Охридската пастрмка, од секогаш била предизвик за човекот. На нејзината убавина и неодоливиот вкус, ретко кој може да им одолее. Од најстари времиња, таа била најголемиот трофеј за рибарите. И кажи сега, дедо, за време од рибари како бевте, што значише кога ќе фатевте голема риба, пастрмка? Абе, тоа значише многу, кога ќе фатевме пастрмка голема. Да ви кажам сега, и значиш и не значи, тоа имаше многу риба и се фаќаше големи пастрмки. Или таа што има фатено 18 тока, тоа е чудо. 18 тока рачено секој ден во кила, 22-3 кила е, 24 кила е. Колку и? И да ти кажам, таа риба си зедовме дома, нормално си зедов дома, не е терга, не е вака. Тати ли фате? Во тати. Зимски мрез. Зимски тати си зедов дома и покони стариот, што ќе го правиме, ќе ја цепиме, ќе го правиме, тоа е фригижери немаше. Ќе ја цепиме, ќе ја клаиме на оđак да се суши. Да се суши. Ја цепиме, ја посолиме, ја кладовме на чад да се. А како фашавте со клуче? И секој... Ај сега кажи ми за со клуче и тоа. Ќе ти кажам, од кој ќе се осуши секој ден по на парче, мераклиски. Поејачи и спечи го, поејачи и спечи го.
И ако некогаш пастрмката се ловела само за да се преживее, модерните времиња, несоодветниот риболовен алат и несовесните луѓе придонесоа за драстично намалување на популацијата на овој вид риба. После 3 децении нуркања имаме сознание дека охридската пастрмка има се помалку и помалку. На мрестови, каде што имаше доста пастрмки, сега можеме да забележиме дека има многу помалку. Некои мрестови се и потполно напуштени, имајќи во предвид дека во изминатите години гледавме и поголеми риби, и поголем број на риби, гледавме матици, значи женки кои беа и по 10 килограми, сега во последните години, за жал, имаме се помали и помалку. Нашите сознанија ги пренесуваме на научните институции, за да можат да превземат нешто, за да ја заштитат популацијата на пастрмката. Научната јавност и љубителите на живиот свет во езерото долго водат битки за опстанок на пастрмката. Многу од нив досега беа загубени, но тие сметат дека тие ќе ја добијат војната. Вештачкиот мрест е само една од алките во синџирот, можеби и најважната, покрај физичката заштита на популацијата на пастрмката. Охридската пастрмка е ендемична и реликтна риба, која што живее до 30 години и она што е карактеристично за неа, дека се размножува речиси секоја година после постигнувањето на полова зрелост. Најчесто уловените примероци се оние кои што се од помеѓу 4-та и 7-та година на нивниот живот. Она што е битно за пастрмката е дека се мрести во релативно плитки региони на езерото, тоа е така наречениот литерал на самото езеро, каде што може да се мрести на длабочина од половина метар, па се до длабочини од 100 метри. Така, на тој начин, значи, со мрестењето кога приоѓа пастрмката во литоралниот дел, рибарите во старите времиња ја ловеле исклучиво во овој зимски период, во периодот на природен мрест. Токму поради причината на лов во нејзината репродуктивна фаза се отстранувале голем број на матици, кои што биле полово зрели и со себе имале икра,
се намалува потенцијалот, рибниот потенцијал на самата популација за нејзино понатамошно обстојување. Од тој аспект, 1935 година, за да се најде еден така наречен социјекономски биолошки оптимум на компромис, воведен и процесот на вештачки мрест. Односно, дел од рибите кои што биле фаќани, екипи на тогашниот хидробиолошки институт, ги земале рибите, ги мрестеле, значи во посебни садови, каде што била икрата оплодувана и понатаму одгледувана во инсталациите на Охридското езеро. После одгледувањето на ова икра, односно на личинките, Охридската пастрмка, значи подмладокот бил фрлен во самото езеро и на тој начин било возможен опстанок и на риболовот во периодот на зимата, односно во природниот мрест, и опстанокот на самата популација. Во текот на постоењето на Хидробиолошкиот институт, кој што се занимава со процесот на вештачкиот мрест од 1935 година па се до денес, процесот бил усовршуван и на начин доведуван до се помало учество на човекот во тоа влијание. Така, во последните години, за разлика од порано, кога уловените матици од Охридската пастрмка биле праќени на пазарот, во последниве години од 2005 година наваму, сите уловени половозрели матици се враќаат назад во езерото. Ние се запознавме со природниот мрест, но исто така ни беше интересно да се запознаеме и со вештачкиот мрест. Вештачкиот мрест помага да се обнови оваа популација. Во целиот тој вештачки мрест, пред да дојди, пред да се фатат пастрмките за да може да се измрести, рибарите ги пуштаат мрежите и тоа е интересно дека на самото место каде што е мрестот, како го погодаат тоа место, тоа е интересно многу. Не можете од површина да го видите, но под вода ќе видите дека мрежите се пуштени точно таму каде што се мрестат пастрмките. Неспорно е дека науката е онаа која треба да ги влече вистинските потези и да ги поставува патоказите по кои треба да се движиме за да го заштитиме овој ендемичен вид. Но без подигање на свеста на луѓето, тешко дека целта ќе биде остварена. Се чувствувам како дел од оваа животна заедница во Охридското езеро и можам слободно да кажам дека е овој мојот втор дом. Се што се случува под вода, девастација на подводниот свет во Охридското езеро, нарочито Охридската пастрмка, ја следиме и сакаме она што го знаеме како податок да го споделиме со јавноста, за да можеме ова ендемична риба, значи ова риба која живее само тука, да ја заштитиме и да се зголеми и да се врати онаа популација на Охридската пастрмка која беше пред 30 години. Најголемиот проблем за смалување на популацијата на Охридската пастрмка секако е неконтролираниот риболов. Јас ќе се залагам за заштита на Охридската пастрмка, но секако ќе ми треба поддршка од сите оние кои живеат од и за Охридското езеро. Милутин Секуловски Миќо најголемиот дел од животот му го посвети на езерото. Додека дише, тој ќе нурка
и ке ужива во синилото и неповторливите гледки кои ги крие длабоката и бистра езерска вода. И како што вели, се ке стори, играта со пастрмките никогаш да не запре.